кога ја дефиниравме првата дата за одржување на избори на 11 април, договоривме, а денеска тоа го повторивме, дека оваа одлука се носи со консензус. И тука немаме дилема. И секој оној кој што сака да дивертира од таа одлука, тогаш наистина јас не би сакал да го коментирам. За мене тоа наистина незрело и ја втурнува државата во една сериозна политичка криза. И тоа не би сакал од овој момент да верувам дека ќе се случи и не би сакал да го коментирам. Истовремено ќе ве подсетам дека и денеска ги подсетив присутните на лидерската средба дека кога се носеше оваа уредба со сила на закон, каде што практично беа прекинати изборните дејства, имав телефонски разговор со техничкиот председател на владата Спасовски, со подпредседателот на владата господин Османи, и уште тогаш предупредив на можна политичка фрикција дека ќе се доведеме до оваа ситуација. Не би сакал да разговарам за нешто што не сакам да се случи. Апсолутно се надевам дека тоа нема да се случи, односно дека нема да имаме едностран акт на насилие од страна на мала група политички лидери.